Државната изборна комисија ги разреши членовите на избирачките одбори од избирачкото место 2564 во општина Ѓорче Петров и од избирачкото место 006 во општина Берово. Според комисијата, на избирачкото место во Ѓорче Петров биле пронајдени три гласачки ливчиња повеќе во кутијата за гласање од колку што гласале избирачи. Во Берово пак членовите на одборот пропуштиле да утврдат идентитет на гласач, па така на место болно изнемоштено лице гласал човек со исто име и презиме како неговото. Ова е битна повреда, невнимание, не навлегуваме во тоа дали е намерно или ненамерно, но во секој случај евидентиране пропусти повреда во постапката за спроведување на гласањето од страна на избирачкиот одбор. Ова го потврди и Обштинската изборна комисија, го утврдивме и од конкретно од изборниот материјал и поради тоа овој избирачки одбор треба да се разреши. Предлагам и стручната служба, значи, да се обрати за поведување на дисциплинска постапка, затоа што согласно законот за државни јавни службеници ова има одговорност која што треба да е работат стручно, непристрасно и професионално. Дополнително Државната изборна комисија по изборите ќе одлучува дали на членовите нови избирачки одбори ќе им биде исплатена до место кој што им следи. На денешната седница Државната изборна комисија со решение го поништи гласањето на избирачкото место во Ѓорче Петров. Приговорот што се однесуваше за општина Берово беше отворен како недозволен. Дик денеска расправаше и за избирачкото место во општина Студеничани, кое вчера воопшто не беше отворено. Бидејќи истото не влијае врз резултатот, предлагам да се носи заклучок да се за ова избирачко место да се гласа втор круг. Поради овие причини Државната изборна комисија појасни дека претходно изгласаниот заклучок со конечните резултати од вчерашните председателски избори ќе претрпи измени, а според заклучокот кандидатот на Алијансата за албанците и Беса Блерим река освоил 79.921 глас, кандидатката на ВМРО-ДПМН Гордана Силјановска Давкова освоила 319.364 гласови, а за Стево Пендаровски кандидат на СДСМ и коалицијата гласале 323.892 гласачи. Ова значи дека во вториот круг за шести председател од годинава на Република Северна Македонија ќе се борат Силјановска Давкова и Пендаровски. Вториот круг на изборите е закажан за 5 мај.